Социјалдемократската партија се предпоставува дека повторно ќе излезе со имиња слични на имиња на Социјалдемократскиот сојуз. Пендаровски, Продановски, Шекеринска, Шукуровска. Шекеров. Како и да, да, Николовски, Николовски, каков е вашиот став за ова и дали ќе реагирате ако ДИК ги одобри овие листи? Од политички аспект, ефтина финта на ефтиниот шибицар Груевски. Повторно, старите финти, старите работи, веќе видено ништо ново од него. Веќе очекувано. Од правен аспект, нашиот правен комитет ги разгледува можностите за поднесување на кривична пријава заради попречување на слободната волја на изразување на граѓаните. Како коментирате чекорот на Никола Груевски да се кандидира во четворка? И особено неговиот Facebook статус? Не, го следам. Facebook статусот на Никола Груевски одамна. А, видете, ние нашите листи ги објавивме навремено, изгласавме на конгрес, дебатиравме околу нив, јавно се познати со денови. Му ставивме нему да бира каде сака да го доживее поразот. Реши тоа да го направи во четворката, таму ќе го доживее поразот, таму каде што Зоран Заев редовно победува. Дали се осмислува пораз доколку Груевски во победа за во четвртата изборна единица? Многу подобро е прашањето дали ДПМН ќе го признае поразот на национално ниво и дали не го реши проблемот со 6-та изборна единица за да најде изговор да не ги признае резултатите после поразот што ќе им следи. Тие беа на власт, тие не го решија проблемот. Благодарам. Дали ќе бие во победата на граѓаните да не излезат во гласање кога има сомнични кандидати во одлисите? Во сомничени за што? Од СЈО. Од СЈО. Што се однесува до кандидатите кои што припаѓаат на партијата, односно ВМРО-ДПМН, кои што има најмногу осумничени, не би знал да кажам дали ќе излезат или нема да излезат нивните гласачи. Што се однесува до гласачите кои што не би го дали својот глас за Никола Груевски, јас сум сигурен дека осумничениот и обвинетиот статус на добар дел од кандидатите кои што можеби ќе се најдат на тие листи, ќе бидат дополнителна мотивација за да луѓето, граѓаните, искочат и да го дадат својот глас на 11 декември против Никола Груевски. Благодарам, Стејан.